Земјоделските компании и индивидуалните земјоделци 4 години во континуитет ги зголемуваат своите вложувања во полиси за осигурување на посевите, плодовите и добитокот. Според официјалните податоци на АСО, продажбата на полиси за сите класи земјоделско осигурување од 2017 година до лани е зголемена за 2,5 пати. Евиденцијата на Агенцијата за осигурување покажува дека четирите компании што нудат земјоделско осигурување лани продале вкупно 3751 полиса, од кои 3017 се индивидуални земјоделци и сточари, а 734 се земјоделски и сточарски компании. Ресорниот министер вели дека важно е осигурувањето за развој на македонскиот аграр. Приоритетот на Министерството е насочен кон зголемување на земјоделските површини, на приносот и квалитетот на земјоделските производи. Тоа значи и поголеми приходи во сите семејства кои се занимаваат со земјоделско производство. Нашата политика е насочена кон создавање на производи со повисока додадена вредност кои ќе бидат извозно ориентирани. Климатските промени се наметнуваат како сериозна закана за земјоделското производство. Со години земјоделците се соочуваат со влијанието на природните непогоди. Лани продажбата на земјоделски полиси надмина над 7,8 милиони евра, а вложувањето на аграрните компании во земјоделското осигурување лани пораснале за 65%. Најголем раст на вложувањата во осигурувањето има кај земјоделските и сточарските фирми, кои за полиси лани издвоиле 65% повеќе, односно 215,2 милиони динари или 3,5 милиони евра. Паралелно забележан е и раст на вредноста на исплатени штети. Така, според податоците на АСО, земјоделците и сточарите наплатиле 5,1 милиони евра штети од осигурителните компании лани врз основа на покритија од нивните осигурителни полиси. Вредноста на исплатите за настанатите штети лани се зголеми за 56% во споредба со претходната година, покажуваат официјалните податоци на Агенцијата за супервизија на осигурување. Најголем раст на наплатени штети има кај земјоделските фирми, кои врз основа на осигуреното од своите полиси наплатиле 2,3 милиони евра, што е за 1,4 милиони евра повеќе исплати на штети во споредба со 2019. На индивидуалните земјоделци минатата година осигурителните компании им надоместиле 2,8 милиони евра за настанати штети, и тоа е за 18% повеќе од претходната година. Полисите за осигурување во земјоделството покриваат ризици од пожар, град, мраз, луња и дополнителни ризици врз посевите и плодовите. Кај осигурувањето добиток, полисите покриваат ризици од последици од болести.